На предстојните избори Република Македонија е всушност со предизвик да после еден долг период или после неколку изборни циклуси организира на вистина слободни фер и демократски избори, затоа што сведоци сте и вие и јавноста дека неколкуте изборни циклуси, особено 2011 година навака, се освен слободни фер и демократски, зашто всушност и е покрената постапка против раководството на владеачката партија ВМРО-ДПМН за злосторничко здружение заради изборна измама. Така што напорно работевме во изминатиот период како Социјалдемократски сојуз да овозможиме да бидат обезбедени колку толку минимум услови кои што ќе овозможат тој изборен процес кој што е веќе започнат да биде беспрекорен и по едни нормални европски демократски цивилизацијски стандарди. За нас е императив изборите кои што предстојат да бидат токму такви, да бидат организирани токму по тие критериуми. Изборната корупција, во зависност од тоа како ја гледате или колку широко ја гледате, има повеќе аспекти. Од она најсуровиот начин на дневно или пред избор, денот пред избори, плаќање, што со парични средства, што со материјални добра, брашно, леб, зејтин, злоупотребувајќи ја тешката социјална позиција на граѓаните во Република Македонија. Не забораваме дека над 180.000 граѓани во Република Македонија живеат со 22 денари месечно. Значи, тоа е онај баш класичен, суров начин на корупција. Меѓутоа, ако го гледате поширокиот аспект на корупцијата, тогаш не може да не се земе во предвид и партиското вработување, затоа што и тоа е определен начин на корумпирање на граѓанинот. Во Македонија, за жал, владеачкава структура го воведе партискиот клиентизам како начин на живот и функционирање и во државата и во обштеството, и тие луѓе се ставени во, така речи, секојдневни предизвици да одговорат на барањата на шефовите, на барањата на нивните предпоставени партиски, со цел да исполнат определени цензуси кои што им се зацртани, а за сметка на тоа да го добијат или зачуваат работното место, така што не можете да не го гледате и тоа како определен начин на корупција. Многу свест и совест ќе биде потребно во нашето општество да се создаде. Имавме еден добар процес во докај 2005-2006 година, кога Република Македонија ги исполни стандардите и всушност го доби статусот на земја членка, кандидат за членство во Европската Унија. Потоа ни се случи ова државна обштествена политичка непогода, наречена ВМРО-ДПМН, која што во целост ги урни со сите стандарди на политичкото дејствување во Република Македонија. Од тука автоматски значи дека и политичката и обштествената криза во Република Македонија може да заврши исклучиво после падот на Никола Груевски на ВМРО-ДПМН, а одговорните луѓе, одговорните политички структури, меѓу кои што и Социјалдемократскиот сојуз, меѓутоа и добар дел од членството на ВМРО-ДПМН, бидејќи не веруваме или не сакаме да веруваме дека целокупното членство е од таков криминоген карактер како што е раководството, ќе треба напорно да работиме во периодот кој што престои да ги залечуваме раните од груевизмот. Самото залечување на раните од груевизмот всушност ќе ја внесе државата во еден нормален политички процес, каде што изборите ќе бидат само еден ден на надпревар помеѓу политички идеи во кои што луѓето слободно ќе можат да одлучуваат за кого ќе го дадат својот глас и кој треба да ја води државата во едни сосема нормални, регуларни, да не кажам досадни процеси кои што се случуваат секојдневно.